Здраво! Петто издание на Тренди со Ивана. Многу интересни содржини подготвени само за вас. Драги мои, останете со нас. Soy un hombre muy honrado que me gusta lo mejor. Pa mujeres no me falta ni el dinero ni el amor. Jineteando en mi caballo. На кафе муабет со Васко Пиличев, магистер по гитара. Si la luna ellas me dicen dónde voy. Ay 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 ay. Ay ay mi amor. Ay mi morena de mi corazón. Еден од најубавите кинески специјалитети. Пилешко со зеленчук во грне. Атрактивната бугарска пијачка Галена со провокативниот настап го крена на нозе Найтклуб Пинда. Останете со нас, ќе биде интересно. Кафе муабет со еден мој драг пријател од Струмица, инаку професор по гитара, Васко Пиличев од Струмица. Здраво, Васко, како си? Здраво, благодарам на прашањето, благодарам и на поканата во вашата прекрасна емисија и супер. Пред да почнеме, значи, да ти поставуваме прашање во врска со твојата кариера, кажи ми колку често пиеш кафе и дали можеш да се го замислиш денот без кафе? Еве, на пример, јас, мојот ден почнува со првото кафе, значи ако не го испијам првото кафе, не можам да функционирам. Јасно, јас тоа прашање не е баш за мене, бидејќи јас воопшто не пијам кафе. И сега дека рубриката е на кафе со. Да. Меѓутоа на кафе со може да значи на муабет, нели? Да кажеме кога се договарам со пријатели и со другари да одиме на кафе, не мислам да пијам кафе, но мислам да одиме на муабет во некој од кафичите. И на оговарање така, што се случува по градот. Е, така. Значи, воопшто не пијам кафе, може некогаш така, нели? Поточно, јас кога пијам кафе, пијам шекер со кафе. Така да, многу благо кафе и не сум некој, немам некој потреба од тоа. Ете така, седно ваш друштво соберени. И некоја постара баба ти кажува дека знае да гледа на кафе. Ке седнеш ли, мислам, да ти гледа на кафе? Исто така и во тој домен воопшто не сум суеверен и сите тие работи ми се многу смешни. И воопшто не верувам. И ке се изнасмеам најпрво. Добро, тогаш нема да збориме повеќе за кафето. Гледам дека не си љубител на кафе. Да почнеме со тоа, значи ти си професор по гитара. И тоа е единствениот кој што имаш дипломирано на гитара во Струмица. Одамна и магистер за гитара. Јасно. Па да, дипломирав во 2005-та. Веднаш се вработив во основното музичко училиште Боро Џони во Струмица. А магистрирав ланската година во март месец.
и сега сум и исто така, како што кажете, и магистер по гитара. Како е да се магистрира на гитара? Затоа што, ете, знаеме кога се дипломира или се магистрира на другите факултети, се спрема некоја одредена тема и тоа го браниш. Значи, а како е да се магистрира на гитара? Хвала на прашањето, интересно прашање, бидејќи многу малку, освен тие што се занимават со музика и што биле на музички факултет, знаат тоа како се прави. Како што кажа ти, на другите факултети, нели, избираш тема, ја приложуваш, ја браниш и магистрираш. Кај нас исто се избира тема, еве да кажеме, јас магистрирав на тема интерпретација на гитара. Значи, така ми стои по дипломата, што значи спремам еден вид концерт. Меѓутоа, тој концерт е поделен на два дела. Првиот дел е, да кажеме, концерт за гитар, конкретно кај мене за гитар и оркестар. Вториот дел е солистички настав, или ние го викаме рецитал. Исто така има правила, треба да свириш од повеќе епохи, да кажеме од барок, од класицизам, од модернизам, разни форми на композиции така натаму. Имаме инсерти од тебе, нашите гледачи полотно ќе можете да видат. Јасно. Од некои концерти што се свирени, значи има повеќе видови на композиции што мора да се запази да се освири. Исто така има одредено време. Значи не може испитот или настапот или концертот да трае половина час. Значи тоа рециталот мора да биде некаде околу 50 на минути минимум. Значи тоа е како правило. Исто така има правила кај некои инструменти се свири на памет, материјалот кај некој од ноти, да кажеме на гитарата, се свири на памет, целиот материјал. Кај дувачките инструменти, бидејќи они имат свират со клавир како пратња, свират од ноти. Така да има и кај нас некој си правил, меѓутоа малку поразлично од, како што кажете, другите факултети. Учениците на кои што им предаваш гитара. При основното училиште е Боро Џони, така? Така, Боро Џони во Струмица. Па вака, кај нас во музичкото има повеќе инструменти и за секој инструмент е различно. Да кажеме, клавир и виолина се почнува од прво одделение. Значи 7-6 години, не знам сега колку е прво одделение, јас кога беше 7. Другите инструменти, еве гитара се почнува од четврто одделение. Контрава се почнува, мислам, од шесто. Значи има различни возрасти, меѓутоа конкретно за кај мене, за кај гитарата се почнува од четврто одделение. Тоа колку години ќе му дојде, не знам. И се учи до девето сега по ново. Значи во текот на тие години се изучува како да кажеме, велам музиката, меѓутоа тие се мали деца и многу ретко некој од нив да навлезе сериозно во тие. Оде он, значи тие само им се пренесува љубовта спрема музиката. Еве да кажеме и во програмата за гитара или за другите инструменти, цел на програмата е наведено, вика, да се пренесе љубовта за инструментот. Држење на гитарата. Значи не е нешто сериозно, меѓутоа да кажеме, еве имам деца што се многу напредни. Имам еден
има талент за тоа. Да, абсолютно. Имам едно дете, Стоен Стоянов, има 10 години, а свири материјал за средно па и за факултет. Еве ти предлагам слободно да го поканиш во емисија, јас преку мене ќе биде тоа ако треба, за да го слушнеш и тие, и ти, и гледачите, да видиш што станува збор. Со задоволство да ќе го поканиме во Тренди со Иван. Така. Васко, те благодарам многу за гостувањето, што издвои време да гостуваш во Тренди со Ивана, се надам дека ќе се видиме повторно. Благодарам уште еднаш на поканата и ми беше навистина пријатно на кафе со тебе и ти посакувам се најдобро на приватен и на професионален план. Ти благодарам. Кинески специјалитет, кој што може да се приготви со различни меса, риба или морски плодови. Тоа се припрема во тава, која е од вулканска лава, се загрева на висока температура и се приготвува со видот на месо или сос. Но за во нашето денешно мене, филешко со зеленчук во грне. Служи директно во грне. А најкарактеристично за ова кинеско јадење е тоа што кога се носи на маса, се уште крчка.